to su nas Magic Master i u ovom video koji ću gledat po naslov gdje snimam update vlog i da, ajte, odavno nemam snimano update vlog zato što ne znam što da zboruvam, nema nekoj novi rauti za zboruvanje, no ostavite like i subscribe zato što to ne je teška rauta, znači se pravi za nekoliko sekundi samo subscribe, like i tako. Dobro, dosta su tije rauti, a da, i napišite komentar. Znači sega ovako, u ovom video ќе зборувам за некој нови работи, што ќе се случуваат и може би за некој нов серијал, но не знам, ќе видам. Е сега вака, прва работа за днеска, што сакам да ви кажам, е тоа дека за една недела, така нешто, не знам точно кога, но ќе снимам unboxing видео, добро, не баш unboxing, толку не знам како да кажам, но мислам да ќе разберете. Значи вака, тоа видео ќе биде за затоа што си порачав едно ново столче, значи геймерско, такви работи некои, глупости, не знам. Значи, негде ќе ставам тука слика како изгледа тоа столче. И, значи, ќе ми стигне следната недела и одма јас ќе правам видео, значи, ќе осклопувам и такви работи. Така да, ете, тоа видео ќе испадне. Да, мислам, не знам друго што да кажам. Ете, може би ќе ви се допадне тоа видео, може би не, но не е важно. Втора работа, да, втора работа е сега, втора работа е... Само малце да ми текне шо беше втора работа. Втора работа е тоа дека многу од вас, не знам зашто, но ме прашуват кога ќе има room tour и такви некои работи, значи и обшто room tour. Е сега, мислам да ќе кажа во едно видео, но еве пак ќе кажам. Room tour ќе има на крајот на годината или на почетокот на следната година. Тоа е затоа што планирам многу работи во собота да сменам и од кога ќе ја сменам, за да не правам посебно видео room tour 1, room tour 2 и такви работи. Значи секоја ќе сменам, дори тогаш ќе снимам официален room tour и да, ете сега знаете, значи за да не ме прашувате кога room tour, зашто нема room tour, значи ќе снимам, но само да ја завршам цела соба. И морам да кажам дека тоа не е лесен процес, значи има многу работа, но мислам дека на крајот на оваа година или на почетокот на следната година дека ќе оснимам тоа видео. Е сега трета работа. Ако гледате, т.е. ако гледате мојот канал и ако го следите редовно, ќе приметите дека повеќе ставам гейминг видео отколку скетчеви или такво нешто. Значи кажав дека има скетч, но ништо од тоа. Мислам ќе има, но не знам кога. Дали следниот месец, дали не знам кога, значи тварно не знам, не знам ни кога ќе снимам, ни кога ќе објавам. Мислам да ќе има скетч, но знаете, еднакви скетчеви кои што само јас глумам, а скетч со екипата, т.е. со други деца, не знам кога ќе има. Значи, тие скетч, т.е. тој скетч што ќе снимаме, зависи од многу работи, затоа што има моменти, т.е. денови кога некој не е слободен за снимање и такви работи и затоа не е лесен процесот на снимање на таков скетч, но кога тогаш ќе има. Е сега за гейминг, значи знам дека многу, многу, многу долго време нема Minecraft, а имам околу 4-5 епизоди, значи не го престанав Minecraft серијалот, значи уште ќе го снимам, само треба малце да го средам светот. Значи треба да доградам некои работи што мислам да ќе биде досадно да ги гледате како ги градам и ќе продолжим кога например ќе ја завршам кујчите и такви работи. Исто планирав да правам сервер на Minecraft, но тоа не знам сега за сега, значи може да биде тоа следниот месец, а може и за неколку месеци, но не знам. Така да, не знам друго што да ви кажам. Кажав дека Q&A планирам секој месец да правам, така да ете, поставите ми некои прашања ако сакате, уште не знам кога ќе ја снимам, значи ви напишете ми прашања во било која видео, па јас ќе ги одвојам некои интересни прашања и ќе снимам Q&A. Ако приметивте, некој време немаше видео, а може би и наредниот период ќе нема видео, тоа е затоа што почна сега школото, т.е. онлайн настава и такви работи. Значи, много е по-тежко да се навикнеме на онлайн настави и такви работи и затоа некој време ќе немам видеа, мислам, ќе има, но не толку редовно како што ставав секој втор ден видеа. Планирам, кога сум слободен, например, сабота и недела да снимам повеќе видеа, например, 4-5 видеа и да ги објавам во текот на неделата.
сакам јас, значи стварно сакам да објавувам редовно видеа, но ете заради онлайн наставата тоа сега за сега е невозможно, но ќе се трудам видеа што ќе ги објавувам да бидат што по-квалитетни. И мислам дека тоа би бил тоа за ова видео, се надевам дека ви издопадна. Ние се гледаме следното видео, а до тогаш поздрав!